...1995 година. Државата е млада, економијата е во транзиција, институциите се градат од темел. Во таков амбиент, на 13 септември 1995 година се одржа основачкото собрание на македонската берза АД Скопје. 19 финансиски институции, 13 банки, 3 осигурителни друштва и 3 штедилници ја донесоа одлуката за прв пат да се создаде организиран пазар на капитал во Република Македонија. Со техничка поддршка од British Know-How Fund беше обучена и првата генерација брокери. Се поставија основите на една нова финансиска инфраструктура со јасна цел – регулиран, транспарентен и модерен пазар на капитал. На 28 март 1996 година за прв пат зацвони берзанското звонче. Започна организирано тргување со хартии од вредност. Започна нов економски јазик, нов начин на размислување за собственост, инвестиции и вредност. Значи, ние зачекорувавме во еден сосема нов, непознат, неосвоен простор. Вистинска тера инкогнита. Затоа тогашниот председател на Комисијата за хартии од вредност, професорот Љубе Трпески, побара техничка помош од страна на британската влада преку, се разбира, амбасадата во Република Македонија. Тие го пратија господин Енди Вилсон, кој што дојде тука да му дадам први инструкции како да прави, што да прави. Кога почна да подготвува и легислативата и да договара со низа директори на банките, господин Вилсон беше во еден момент, или дури не само еден, во неколку наврати беше разочаран. Господин Билевски вика, ова нема да оди, ова ќе оди тешко. Првиот ден на тргување, нели подготовките што беа направени заради тоа, заедно со подготовката на софтверот, кој што морам да кажам дека напросто не држеше во неизвестност, затоа што доцна во ноќта пред првиот ден на тргување тој не работеше. А се беше закажано, официјални гости, нели кој треба да го направи отворањето, тогашниот председател господинот Киро Глигоров. Тој чин значеше дека се става еден од битните темели на пазарното стопанство во Македонија. Не може после тоа да се оди со продавање на акции зад грб. Не знаеш ни колку платил, ни што платил. А ја имав таа чест, тога и веројатно ти бев председател, да го затресам звончето, дека е тоа почеток на работата на берзата. Почетоците не беа лесни. Пазарот функционираше во услови на транзиција, со штотоку креирани акционерски друштва, ограничена побарувачка и недоволно развиена инвеститорска култура. Институцијата учеше заедно со пазарот. Што беше карактеристично за тој период? Значи, седиме двајца во канцеларија, 2 телефона, имаме телефонот цел ден не ти звони. Некој од брокерите во тоа време имаше обичај да каже као да имаме некоја заразна болест, не ни се приближува никој. Законот за хартии од вредност од 1998 година донесе забрзана динамика. Воведувањето на задолжително берзанско тргување ја зголеми транспарентноста и поттикна пазарна дисциплина. Истата година берзата ја лансираше својата прва веб страница. Воведувањето на блок трансакциите беше одговор на започнатите процеси на сопственички консолидации во компаниите. На берзата во таа развојна фаза доминираше така наречениот пазар на компании. Воедно, берзата стана застапник на државата на специјалните приватизацијски аукции, што донесе многу поголема транспарентност. Најголемиот дел од остварениот берзански промет во првите години се реализираше со некотирани компании, а финансиски мотивираното тргување беше инцидентно. Во 2001 година започна нова ера. Берзанскиот електронски систем на тргување БЕСТ го замени берзанскиот паркет. Тргувањето целосно се префрли во електронска форма. Во тоа време јас бев раководител на тргувањето на берзата и се сеќавам
беа коментарите дека тој чин значеше како преселување од некое приградско мало во центарот на градот. Значи, она атмосфера која претходно постоеше на Берзанскиот паркет, каде што тргувањето идеше директно, каде што имаше многу интересни случки, понекогаш и гафови, едноставно исчезна, но нешто што е пософистицирано, но не толку директно ги врзува луѓето. Се регистрираа првите официјални котации на неколку приватизирани акционерски друштва на берзата. А во 2003 година се случи и првиот бран на задолжителна котација. Започна тргувањето со државни обврзници за старото девизно штедење и за денационализација. Беше извршена целосна дематериализација на хартиите од вредност и започна со работа Централниот депозитар, што представуваше голем чекор напред во модернизирање на македонскиот пазар. Беше донесен и првиот закон за инвестициски фондови. Јас заедно со делегацијата која предводеше тогашниот генерален директор на Алкалоид Трајче Мукаетов во просториите на Македонската берза присуствувавме на церемонијата на официјалното примопредавање на проспектот за котација на компанијата на првиот официјален пазар на хартии од вредност, кај тогашниот директор на берзата Евгений Зографски. Години нанасат акциите на Алкалоид се меѓу најтргуваните и најликвидните акции на македонскиот пазар на хартии од вредност и особено сме горди што сме една од десетината blue chip компании на берза. Следуваше големиот бум во периодот 2005-2007 година, како резултат на повеќе фактори. Наглиот прилив на странски портфолио инвеститори, зголемување на локалната побарувачка, најави за стратешки преземања, неоданочување на капиталните добивки. Берзата изврши набавка на сопствен деловен простор и започна да работи на нова локација. Вкупниот промет во 2007 година изнесуваше рекордни и се уште недостигнати 682 милиони евра. Едноставно, во тој период, како што некои медиуми констатираа, се случи македонската берзанска пролет. Главни причини за раздвижување беше што дојдоа странските инвеститори. Дали во форма на фондови, дали како физички лица, дали како правни лица. И цените тогаш беа подценети. Дори имаме цени испод книговодствена вредност, што беа далеко од книговодствената вредност. Значи, пазарните цени беа многу ниски. Движењето, доаѓањето до реалните цени се направи кога влегоа овие странски инвеститори, кои што беа во предност, што имаа пари и имаа добри информации. Луѓето насетија можност за енормни добивки за краток временски период и мислам дека тоа беше иницијалната каписла која што ги привлече на пазарот на капитал. Берзата наеднаш стана не место каде што луѓето ќе инвестираат за да остварат профит односно добивка на капитална добивка во подолг временски период, туку се свати како еден вид спортска обложувалница каде што дури и повеќе од тоа каде што добивката е загарантирана. Јас секогаш милувам да кажам дека во мое време берзата имаше 4 милиони евра добивка. Тоа може да завидат и некои средни банки денеска. Светската финансиска криза во 2008 година драстично се почувствува на берзата. Поборувачката на пазарот одеднаш речиси исчезна. Еуфоријата ја замени песимизмот. Општото ниво на цени на берзата, мерено преку новововедениот индекс MBI-10, се намали за над 70% во текот на 2008 година, а и прометот беше се помал и помал. Следуваше долг посткризен период. Просечниот дневен промет долго време се движеше под 200.000 евра, а нов позитивен пазарен моментум не се создаваше лесно. Странските инвеститори се повлекоа, а домашните институционални инвеститори првенствено вложуваа во државни должнички хартии од вредност и на надворешните пазари. Ритейл инвеститори ја носеа тежината на негативната колективна меморија. Во 2013 година се воспостави втората задолжителна котација, а времено се укина данокот на капитални добивки, кој што, за жал, пак се воведе пред неколку години. После оној бум во 2008 година
и појавувањето на светската после тоа финансиска криза, бевме сведоци дека се намали интересот во инвестирање во хартии од вредност. Како кај странските, така и кај домашните инвеститори. Така да бевме сведоци на еден пад на обемот на тргување и бројот на трансакциите, кој што својот минимум го достигна во 2015 и 2016 година. Прилагодувајќи се на новонастанатиот амбиент, берзата продолжи со нови проекти, како и со јакнење на својата регионална позиционираност. Ова подразбираше и незино континуирано прилагодување, слушајќи ги своите стейкхолдери, а често и по сопствена иницијатива согласно меѓународните добри практики. Паралелно се интензивираа и едукативните активности преку тренинг центар на берзата и развиената платформа Виртуелна берза со посебен фокус на младите. Во 2016 година беше лансирана регионалната платформа за прекугранично тргување Sea-Link, Southeast Europe Link, проект кој што Македонската берза го разви заедно со берзите од Софија и Загреб, со поддршка од ЕБРД, а во кој што се вклучија и неколку други берзи. Пулката е дека практички македонскиот пазар на хартија од вредност ќе мора да најде начин да се вклопи во тој процес на интеграција. И на регионално ниво, па дури и пошироко, прашање се организационите, институционалните форми за тоа, но на крајот на краиштата, таквото интегрирање кое е без алтернатива, практично ќе донесе бенефити и на страната на понудата, и на страната на побарувачката. Иако прекуграничното тргување не го достигна очекуваниот обем, проектот донесе значајни технолошки подобрувања, современ софтвер за позадинско брокерско работење и долго посакуваната функционалност за електронско тргување на инвеститорите преку интернет. 2015 започнува Sea-Link проектот, таа меѓурегионална соработка помеѓу берзите, и за нас како локален пазар на капитал донесе неколку придобивки од големо значење. Тоа беше модернизација на брокерскиот софтвер, кое што значеше автоматизација на интеграција на системот на берзата, системот на брокерите, системот на депозитарот, и по мене најреволуционерната придобивка од тој процес беше воведувањето на електронските налози. Берзата преку проектот Sea-Link, покрај интеграцијата со другите пазари тогаш, успеавме да го имплементираме брокер офис решението за сите брокерски друштва, што е интегрирано решение за ордер менеджмент и во себе има модули за електронско примање на налози преку интернет од страна на клиентите, како и за електронско примање на налози преку мобилни девајси. На иницијатива на берзата, на предлог на Министерството за финансии, со одлука на владата, беше формиран Советот за развој на пазарот на капитал. По примерот на некои земји, ова координативно тело требаше системски да го насочува по натамошниот развој на домашниот пазар. Беше усвоена развојна стратегија, но со пандемијата истата никогаш вистински не заживеа. Во 2019 година на берзата се котираа континуираните државни обврзници, а неколку години потоа котираа и така наречени граѓански обврзници. Берзата по континуитет правеше обиди да добија мандати за организирање на примарните аукции на државните обврзници и да придонесе за омасовување на овој финансиски инструмент. Во соработка со Загребската берза, која што во меѓувреме стана малцински акционер во Македонска берза, берзата започна кампања за едукација и промоција пред малите и средни компании околу можностите за нивно пазарно финансирање преку краудфандинг платформата Funderbeam од Естонија. Во 2020 година, за време на пандемијата, берзата покажа институционална флексибилност. Брзо се прилагоди на дигитален и далечински режим на работа. Во тој период воведе така наречен инвеститорски ден, со што овозможи домашните физички лица да тргуваат без провизии. Оваа иницијатива се покажа како успешна алатка за промоција на инвестирањето во македонски акции и од тогаш се одржува секоја година. Помалку парадоксално, пандемијата донесе и зголемен интерес за вложување.
подигањето на финансиската култура, генерално во Македонија, зголемувањето и на корпоративната култура од страна на компаниите, транспарентноста од самите компании, кои што на многу повисок и потранспарентен начин почнаа да ги објавуваат финансиските извештаи, кои што секако директно и влијае на зголемениот промет, волумен, кој што се појави после пандемијата. Секако зголемените износи на дивиденда, посебно од страна на банките и банкарскиот сектор, влијаеше на зголемен принос, зголемен волумен и побарувачка на компании и хартии од вредност кои што беа од банкарскиот сектор. Берзата од една страна мораше брзо да се преориентира и да се справи со нагласените ценовни флуктуации на пазарот, а од друга страна, како впрочем и на светските берзи, инвеститорите станаа поактивни, поттикнати од помалата лична потрошувачка, тоест повисоките заштеди, експанзивната монетарна политика, ниските каматни стапки и вишокот на слободно време. Тој замаец генерално не престана до денес, без разлика на низата шокови кои што се случија потоа, а предизвикани од многуте глобални геополитички турбуленции, енергетската криза, зголемената инфлација и придвижувањето на каматните стапки во нагорна линија. Јас би рекол дека во последнава деценија македонската берза веќе попреми карактеристики на еден зрел пазар на хартии од вредност. Тоа може да се види на пример преку македонскиот берзански индекс MBI10, кој што во овие последни 5-6 години има позитивна и би рекол доста висока корелација со берзите на Загребската, со индексите на Загребската берза и на Љубљанската берза, па дури и со индексот DAX во Германија. Тоа е веројатно резултат на фактот што во Македонија сега тргувањето се сконцентрира на 10 до 15 акции претежно, и тоа на високо квалитетни еминентни македонски компании со стабилен растеж и би рекол задоволителна профитабилност во сите овие години. Тоа може да изгледа неповолно, меѓутоа во повеќето берзи во континентална Европа ситуацијата е слична. Во 2022 година македонска берза повторно стана полноправна членка на реактивираната Федерација на евроазиски берзи, ФЕАС, во функција на незината стратешка определба за што е можно поголема вклученост во меѓународните берзански асоциации и интеграции. And we have been very glad that from the 2022 Macedonian Stock Exchange has rejoined the Federation of Eurasian Capital Markets as a full member. Macedonian Stock Exchange is the smallest exchange within our exchanges by the number of employees. However, it demonstrates very good results in some indicators, particularly by the number of instruments, by the number of listed companies per employee, by the market capitalization to GDP. Во 2024 година вкупниот промет на берзата достигна над 220 милиони евра, највисоко ниво во последната деценија. Рекордот од 2007-та сепак беше далеку од достижен. Котираните акционерски друштва, чии акции го сочинуваат индексот MBI10, во кој што доминираат банките, редовно испорачуваа одлични резултати, а ценовните нивоа континуирано растеа. Да се биде котирана компанија значи поголема одговорност кон акционерите на кои им се возложува поголема достапност на информации и независни професионални анализи. Тоа ја зголемува компанијската видливост, а со тоа се вградува и поголемо чувство на сигурност и кај клиентите кои не се акционери, но кои имаат редовни информации за тоа што се случува со банката. Конечно, берзанската котација по дефиниција ја зголемува општата транспарентност на работењето и финансиското известување и со тоа придонесува за максимално одговорно и прудентно раководење со банката со оглед на тоа што истото е под постојана лупа на јавност. Во јануари 2025 година, индексот MBI10 го достигна највисокото историско ниво од 11.050,29 поени и после речиси 18 години ја престигна славната 2007 година. Македонска берза представува она што е основна функција. Тоа е место на кое што се среќаваат понудата и побарувачката и во таа функција целосно ја оствари својата задача,
мерено преку остварениот резултат, да кажеме гледано преку растот на индексот во изминативе 10 години, можеме слободно да кажеме дека остварени се над 440% поврат, да речеме, на инвеститорите гледано низ призма на растот на цената на индексот. Во периодот 2020-2025 година се случија стратешки сопстvenички преструктурирања. Загребската берза стана најголем поединечен акционер, а Македонската берза пак најголем акционер во Централниот депозитар на хартии од вредност. Овие капитални трансакции имаа за цел уште поголема инклузија на Македонската берза во регионалните берзански текови и интеграции, поедноставно согласување со европските регулативи и севкупна модернизација на домашната пазарна инфраструктура. Како фундамент за поблиска интеграција со депозитарот, беше формиран заеднички IT центар, со што се обезбедија низа оперативни, трошковни и развојни синергии. Izuzetno smo ponosni što smo danas najveći pojedinačni dioničar Makedonske berze i imamo gotovo 30% dionica. Ja mogu stvarno usporediti razinu korporativnog upravljanja u Makedoniji, Hrvatskoj i Sloveniji s obzirom da sam u sva tri tijela i izuzetno sam zadovoljna i impresionirana sa razinom korporativnog upravljanja, načinom na koji primamo i pripremaju izvještaje, na način na koji ih mi analiziramo, otvorenim raspravama koje vodimo. Mislim da se takav način upravljanja reflektira u dobrim poslovnim rezultatima Makedonske berze. Истовремено, Македонската берза ја интензивираше соработката со Европската банка за обнова и развој. Сукцесивно се отвораа и успешно се реализираа повеќе развојни проекти. По иницијатива на берзата со странски консултанти обезбедени од ЕБРД, се изготви среднорочна развојна стратегија и на Македонската берза и на депозитарот. Се донесе нов современ кодекс за корпоративно управување за котираните компании, заедно со Комисијата за хартии од вредност. Се подготви водич за ESG известување. Се публикуваа бесплатни компаниски анализи и инвестициски препораки. Се подпиша меморандум за соработка за поддршка на компании што се заинтересирани да спроведат IPO. Минатата година добивме и покана од ЕБРД да се вклучиме во нејзиниот нов интеграцијски проект на 7 други берзи од Централна и Југоисточна Европа: Полска, Унгарија, Романија, Словачка, Словенија, Хрватска и Бугарија, како единствена берза што е со седиште вон ЕУ. Macedonian Stock Exchange not only succeeded, but it grew into a leading market of the Western Balkans and the key part of North Macedonia's economy. EBRD is proud of its long partnership with MSC. Throughout our cooperation, MSC has been a reliable and forward-looking partner. The Stock Exchange has also been a strong advocate of regional cooperation by always recognizing that strong regions should be built on strong domestic markets. EBRD remains committed to supporting MSC as it continues its journey. Тргнувајќи од проценката дека главниот развоен предизвик за македонскиот пазар на капитал лежи во лимитираната понуда на финансиски инструменти, во 2023 година беше формиран клубот БУМ, берзата и успешните во Македонија. Идејата е да се охрабрат домашните компании да размислуваат за пазарно финансирање и излегување на берза на среден или долг рок. Во овој клуб примарно членуваат неакционерски друштва и истиот стана важна платформа за долгорочно зголемување на пазарната понуда. Постојано се врши напор за развој на пазар на капитал. Тука пред се би истакнал заложбата за прво IPO на Македонска берза. Од друга страна би сакал да напоменам, тука ви беа активностите за БУМ клубот и нормално сите работилници со актуелни теми кои што опфаќаа се она што е тренд за учесничките на пазар на капитал, но и за пошироката инвестицијска јавност. Во делот на регионална поврзаност, берзата направи доста. На тој начин се зголеми нејзината визибилност во регионот и исто така и интересот за македонски компании во регионот. Со задоволство можеме да кажеме дека соработката се одвиваше одлично, крајно професионално и на највисоко ниво. Менаџментот и стручните тимови на берзата покажаа извонредна компетентност, професионализам и според мене можеби најбитното
вистинска страст кон подршка и развој на пазарот на капитал во Македонија. Со години наназад, Македонската берза делува и како општествено одговорна компанија. Покрај донациите за време на пандемијата и трагедијата во Кочани, берзата редовно учествува во многу домашни меѓународни активности, како што се иницијативите да задзвониме за родова еднаквост и финансиска едукација. Деновите на финансиската писменост го организира доделувањето на незините годишни награди и ESG признанија и слично. Исто така, презентациите за средношколци и студенти во просториите на берзата или во училиштата и факултетите ширум земјата се константа и влог во иднината. Имајќи предвид својата основна функција како организатор на пазарот на хартии од вредност во Македонија, како креатор и како дистрибутер на бројни важни информации за инвеститорите и за пошироката публика, берзата особено води грижа за јавноста и за соработката со медиумите. Слободно можам да кажам дека тоа е институцијата која што многу спонтано, постепено, но баш сигурно создаде еден многу здрав систем на комуникација со медиумите, еден посебен стил на комуникација кој што издвојува од некои други институции. И можам да кажам дека тие годишни конференции на Македонската берза, кои што навистина додаваат вредност на финансиската дебата во Македонија, затоа што на ист подиум практично собираат представници од инвеститорската јавност, представници од медиумите, ќе ги кажам втори, затоа што се доста значени, меѓутоа креатори на политики, поширока јавност, академската фела. Македонска берза не е изолиран остров. Берзата функционира во мала и отворена економија и во глобален геополитички и финансиски систем, исполнет со многу неизвестности и предизвици. Незиниот развој е одраз на македонската општествена и економска реалност, деловните циклуси, но и на институционалната посветеност. Министерството за финансии вложува напори да создаде услови за пазар на капитал како двигател на економијата, да работи посилно и постабилно. Министерството за финансии овозможи домашната регулатива во областа на пазарот на капитал да се усогласи со европската регулатива, со што ќе се овозможи полесен пристап на македонската берза до странските пазари, благодарение на унифицираната регулатива, како и отварање нови платформи за тргување. Значителен придонес во развојот на берзата направивме со потпишување на меморандумот за соработка помеѓу Министерствата за финансии на Македонија, Бугарија, Хрватска, Унгарија, Полска, Романија, Словачка и Словенија, со што македонската берза станува дел од една поширока регионална мрежа. 3 децении подоцна, македонската берза обезбедува сигурна, транспарентна и модерна пазарна инфраструктура. Таа е пулс на инвеститорските проценки и одлуки. Платформа на можности за храбрите компании. Зад нас се 30 години функционирање на македонска берза. 3 децении градење доверба, 3 децении раст, 3 децении адаптација и интеграција. Од првото звонче во 1996 до историски највисоки вредности на индексот во 2025. Од транзиција до релативна пазарна зрелост. Од иницијална визија до системски битна и стабилна институција. Заедно со сите стейкхолдери во нашиот екосистем поминавме повеќе развојни фази. Приватизацијска инфраструктура, сопственичка консолидација, големиот бум, долгиот посткризен период, нормализацијата, пандемијата и втората бикова ера. Што не очекува во иднина, може само да планираме и да предвидуваме, но не знаеме. Но она за што сме сигурни е дека во изминатите 3 децении создадовме една многу солидна, правна, кадровска и техничка пазарна инфраструктура, чии потенцијали допрва треба да се искористат во функција на севкупниот економски развој и општествена благосостојба. Приказната продолжува во духот на новото време, со јасна стратегија и отвореност, со целосно користење на потенцијалот на глобалната дигитална трансформација. Бидејќи пазарот не мирува, иднината е веќе започната.